Зашто гласал Советот на Обштина Киселаво да во 2016-тата деновиве штетата на собствена кожа ја почувствуваа 16 староседелци. Врвулица од камиони го изнесуваа чутот од старата куќа, за да може новиот инвеститор да изгради стамбена зграда со дури 16 станови. Кога чуле не им се верувало на соседите дека во слепата уличка Пржино, широка е 2-3 метри, ќе никне 8 метри висок објект со 16 станови за 16 автомобили и 16 приклучоци на фекалната и водоводната мрежа. Уште 16 семејства, па ние мајстори не можеме да си викнеме дома. Исто така со канализацијата, односно атмосферската канализација непостоечка која што се меша со фекалната, од шахтите бака по 2 метра излегува вода. Овде ми се поплавуваме не само кога врне, него и кога не врне поплавиме. Од самите шахти збивај. Од горе Зеленгора, не знам која, све овде набиен. Ми живот немаме. Деновиве се во протест, а револтот им е преточен во транспаренти закачени пред секој дом. Кога соседот на чиј што имот ќе се гради, му честитале за инвестицијата, немале сомнеш дека некој во општината вцртал 4 парцели од 120 метри квадратни, со два ката и приземје и вкупна квадратура на становите од 1300 метри квадратни. Кој впишал две градежни парцели на еден имот без пристап до улица, е прашање по кое талкаат во општинските ходници. Од тие 4, две немаат пристап. Како е реализирано тоа? Не знаеме. Знак прашен ли, кој го реализирал? Не знаем. И на лице место, каде би влегувале две парцели, доколку ги замислиме, во средина на овој плац, од каде би влегувале? Нема шанси. Нашите постојни проблеми не смеат да се надоградуваат. Се сретнали со градоначалникот на Обштина Киселавода, Филип Темелковски, кој што посочил дека ова не е единствен случај во Обштината, дека вакви случаи има на повеќе места и дека Обштината се плаши од тужби од страна на инвеститорите. И жителите и Телма, која што испрати прашање, се уште го чекаат одговорот. Дали овој план ќе добие градежна дозвола или ќе трпи измени?